првиот дневник на регионалната телевизија О2 ке гледате. Собранието на Република Македонија денеска го одржува 15-тото продолжение на конститутивната седница. Judicial Watch го тужи Стејт департментот и УСАИ. Се уште гори дивата депонија во Струга. Охрид ќе влезе во Гинисовата книга на рекорди со шопска салата. Отворена изложбата Априлска средба. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Се уште гори депонијата кај Струга, локалната дури денеска наседница го отвори овој проблем. Во Охрид ке се подготвува најголемата шопска салата за Гинис. Најмалку три жртви во протестите во Венецуела против председателот Мадуро. Добар ден, ова е првиот дневник на регионалната О2 телевизија. Собранието на Република Македонија денеска го одржува 15-тото продолжение на конститутивната седница, на која на дневен ред се формирање на комисија за прашање на изборите и именувањата и како последна точка на седницата избор на председател на парламентот. Пратеничката Лилјана Затуровска од ВМРО ДПМН од собраниската говорница рече дека пратениците од албанските партии ја дале поддршката за формирање мнозинство, повикувајќи се на колегите од ДУИ поради тоа што лидерот на СДСМ Зоран Заев ветил дека ќе ги прогласи албанците за државотворна нација и дека ќе воведе целосна двојазичност на цела територија. Ако сметаме дека треба некој од надвор да дојде и да не седне на маса и да накаже како треба да ја решиме ова ситуација, тогаш верувајте, ние како политички партии ќе покажеме дека немаме кредибилитет, ниту пак искреност, ниту пак капацитет да ја решиме кризата во која што се наоѓаме. И на крај, едно треба да не биде воделка во еднината, почитувани колеги. Вакви после изборни платформи антимакедонски кои што одат на урнисување на унитарниот карактер на државата не ни се потребни. На излагањето од пратеничката Затуровска се надоврза Крсто Јовановски, исто така од ВМРО ДПМН, кој зборуваше дека изјавите на Зијадин Села, поранешен градоначалник на Струга, откаде доаѓа Затуровска, задираат во соживотот во овој град каде живеат припадници на повеќе заедници. Јовановски рече дека за овие изјави на села дебатираат само пратениците од ВМРО ДПМН, но и пратениците од СДСМ кои ги добија трите подписи од неговата алијанса за албанците мудро молчат, па дури кога ги навредуваат. Љупчо Димовски во својот говор истакна дека желбата за власт на СДСМ довела до тоа граѓаните постизборно да бидат излажани и измамени. Сите ние сме оптеретени со постизборни случувања за кои изостанаа сериозни одговори за жал, а се наоѓаме и во ситуација на притисок и наметнување ставови на оние кои ги загубија изборите, иако за нив се употребија сите средства и се искористија сите начини за реализација на предизборен инжиниеринг, предизборен етноинжиниеринг, во што исходот е спорност на изборните резултати заради нивната неверодостојност, тоа е впечатокот кај јавноста. Понатаму спроведен е класичен постизборен инжиниеринг и генералната констатација е општата изборна измама и постизборното газење на изборната волја на македонските бирачи со примена на една, би рекол, весела математика која не е одраз на вкупното расположение кај граѓаните. Фадил Зендели од БЕСА рече дека комуникацијата на албанските партии од Македонија со представници на албанската држава се случувала и ќе се случува и во иднина. Комуникацијата на албанските политички партии со представниците на албанската држава се случувала и ќе се случува и во иднината. Меѓутоа, тоа што е значено за ово собрание и за државните институции е дека представниците на албанските политички партии, ние како пратеници и сите други, делуваме и политички и институционално внатре во ова собрание. Сурија Рушиди од Алијансата на албанците во контрареплика рече дека се остава впечаток од изјавите на албанскиот премиер Еди Рама и неговиот колега Села, македонски пратеници ги читаат наопаку. Заедничката декларација на албанците според пратеникот Рушиди е придонеза на тамошна стабилизација на државата. Нема ниту еден убедлив аргумент со што се загрозува македонскиот јазик со оваа декларација. Има и многу други вредности како културата, идентитетот, верата и друго. Не гледам кој стратешки интерес на македонците е загрозен,
рече тој. ВМРО-ДПМН и денеска побара од пратениците од СДСМ да се откажат од така наречената тиранска платформа, го повторија ставот за брзи избори и им дадоа подршка на граѓаните кои денеска по 53-ти пат ке протестираат. До председавачот на седницата Трајко Велјановски за начинот на водење на седницата повторно реагираа пратениците од СДСМ. Велјановски рече дека тој мора да работи во согласност со деловникот за работа на собранието, но ги пока пратениците да се откажат од репликите и репликите за побаргу да се изгласа комисијата. Согласно договореното во комисијата за прашање на изборите и именувањата, треба да членуваат 6 представници од ВМРО-ДПМН и 5 од СДСМ, а ДУИ и БЕСА да имаат по еден член. Конститутивната собраниска седница започна на 30 декември 2016 година, но беше прекината бидејќи не беше обезбедено парламентарно мнозинство за избор на председател на законодавниот дом. Од Judicial Watch во средата соопштија дека го тужат State Departmentот и Агенцијата на Соединетите Американски држави за меѓународен развој USAID за да ги добијат досијата според кои речиси 5 милиони долари пари на американските даночници отишле за македонската гранка на фондацијата Отворено општество на Џорџ Сорос, пишува Fox News. Конзервативната група за надзор поннела тужба според Законот за слобода на информациите против State Departmentот и USAID, откако двете не одговориле на барањето од 16 февруари според Законот за слобода на информациите за досијајата поврзани со грантовите и дозволите за исплата, архивата од комуникациите меѓу функционери на State Departmentот или USAID и фондациите Отворено општество. Групата исто така побарала пристап до досијата за преписките пратени од Джес Бейли, функционер назначен од Обама и поранешен американски амбасадор во Македонија и слични такви досија за политичките активности на фондацијата Отворено општество Македонија. На интернет сајтот на USAID е објавено дека меѓу 27 февруари 2012 година и 31 август 2016 година USAID дале 4,8 милиони долари пари на даночниците на организацијата на Сорос. Сајтот на USAID се поврзува со еден од сајтовите на фондацијата Отворено општество, на кој пишува дека во рамките на проектот биле обучувани стотици млади македонци на теми како слобода на здружување, младински политики, граѓански иницијативи, убедлива аргументација и користење на новите медиуми. Активностите на Бейли и финансирањето на групата на Сорос од страна на USAID беа ставени под ревизија на Конгресот кон почетокот на годинава. Републиканскиот конгресмен од Њу Џерси Кристофер Смит ја водеше групата пратеници од представничкиот дом кој упатија до Бейли барање за одговори дали пари на американските даночници биле користени за финансирање на проекти на Сорос во малата балканска земја со конзервативно раководство. Републиканскиот сенатор од Јута Майк Ли исто така изрази загриженост дека парите од USAID одат во фондациите Отворено општество на Сорос како дел од поширока загриженост дека американската амбасада зазема страна во партиската политика. Во февруари републиканскиот представник од Тексас Луи Гомерт, Смит и други ја повикаа владината канцеларија за отчетност да спроведе истрага и ревизија на активностите на State Departmentот и на USAID во Македонија, вклучувајќи го и финансирањето на телата на фондациите Отворено општество. Според Judicial Watch постоело и потенцијално мешање во внатрешните македонски политички работи како потенцијално прекршување на Виенската конвенција за дипломатски односи. Охријани уште еднаш без разлика на студеното време излегоа за да кажат стоп на разединувањето на Македонија и на тиранската платформа. Граѓаните јасно и гласно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб. Граѓаните на Охрид и покрај лошите временски услови и дождот, синоќа повторно со масовен марш низ улиците на градот, ја изразија својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Охриѓани испратија јасна порака дека не сакаат воведување на двојазичност на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб, како и вметнување на албанскиот јазик на банкнотите и монетите. Една порака до нив и до сите имешетари наши забегани политичари, дали албанци и македонци и тие шарените, нашите протести се достоинствени и мирни, и една порака, тиха вода брег рони. И нека не мислат дека ќе престанеме со нашите достоинствени протести, многу сме поборени, похрајни, похрабри, и сето тоа на крај ќе резултира во една заедничка победа за сите нас во Република Македонија. И порака до честните албанци, мора да бидат свесни дека платформи,
било каде скроени. Најмалку е таа скроена во Тирана и од Деди Рама, за жал во многу поголеми кујни, али пак на крајот ги најдоа како за подкосурување албанците, за нечи нечесни игри и туѓи интереси. Мора да се и тие свесни, Господне, дал овде заедно да живееме, значи такви платформи апсолутно не смеат да се прифатат, бидејќи тоа класична капитулација на државата. Во интерес на сите граѓани на Република Македонија, проблемите овде каде да седнеме трезвено да се ги решаваме. Како и претходните денови, учесниците на протестот се собраа кај кружниот тек кај Охридската гимназија, пошто се упатија низ улиците во централното градско подрачје до градскиот плоштад. Се уште гори дивата депонија во Струга. Обштинарите дури денеска проблемот го разгледува на вонредна седница. Советниците ќе гласаат и ќе донесуваат решенија за еколошкиот проблем, а граѓаните излезени на улица го изразија својот револт. Тие бараат дислокација на депонијата и да се открие виновникот кој намерно ја запалил депонијата. Прилогот се подготвува и ќе имате можност да го погледнете нешто подолу во дневникот, а продолжуваме со информацијата која ни доаѓа од Општина Вевчани. Имено градоначалникот на Вевчани, Цветомир Угриновски, денеска ги потпиша договорите за реализација на два проекти со кои се обезбедени средства за набавка на ново товарно возило за потребите на јавното предпријатие Еремија Вевчани и за изработка на комплетна техничка документација за изведба на фотоволтаични системи за производство на електрична енергија во сите јавни објекти во Општина Вевчани. Средствата се обезбедени од Бирото за регионален развој во висина од околу 1 милион и 600 илјади денари. Охрид ќе влезе во Гинисовата книга на рекорди со шопска салата. Предвидено е салатата, која треба да тежи 200 килограми, да ја подготвуваат персоналот на хотелот Гарден и учениците од Средното угостителско-туристичко училиште Ванчо Питошевски. Најголемата шопска салата во светот ќе се прави во хотелот Гарден, со што Охрид ќе влезе во Гинисовата книга на рекорди. Джиновската шопска салата ќе се прави во посебен сад и според светски прифатениот рецепт. Во незината подготовка ќе учествуваат вработените во хотелот и ученици од Средното угостителско училиште Ванчо Питошевски. Салатата треба да тежи 200 килограми. Откако ќе биде направена, ќе биде измерена на вага, а потоа податоците ќе бидат испратени до Гинис. Шопската салата за Гинис ја вкусат гостите кои утре ќе присуствуваат на незината подготовка, но таа ќе биде донирана и на граѓани, институции и хуманитарни организации. Шопската салата ќе се прави на иницијатива на русинката Ина Жарова и професионалниот угостителски критичар од Русија Олег Назаров. Во рамките на социјално-хуманитарната дејност по повод одбележување на неделата на солидарност од 17 до 23 април под мотото «Вашиот прилог значајна помош», Црвен крст Охрид организира хуманитарна собирна акција. Акцијата е со цел подигање на нивото на свест на населението за потребната помош и поддршка на ранливото население за обезбедување на помош во храна, облека, обувки, средства за хигиена, постелнина, детски играчки и парични средства, која ќе биде наменета за социјално загрозените лица, старите лица и лицата со посебни способности од Охрид и Дебрца. Апелираме и ги повикуваме нашите сограѓани, фирми и институции да ја покажат својата солидарност и хуманост и масовно се вклучат во акцијата со донирање материјални добра во просториите на Црвен крст Охрид на улица Димитар Влахов, број 52, во сите денови на трајањето на акцијата, вклучувајќи ги и сабота и недела од 8 до 15 часот, како и на собирните пунктови за прехранбени производи во маркетите во Охрид, преку давање на доброволни прилози на мобилните тимови на Црвен крст Охрид, составени од волонтери, обележани со обележија на Црвен крст Охрид, кои ќе бидат на повеќе јавни пунктови низ градот, со донирање парични средства на мобилните тимови на Црвен крст Охрид, составени од волонтери, обележани со обележија на Црвен крст Охрид преку акцијата од куќа до куќа, во која волонтерските тимови на нашите сограѓани ќе им приложат плико и информативен флаер за нивна вклученост во акцијата за донирање парични средства според нивната желба и можности. Со донирање парични средства на жиро сметката на Црвен крст со назнака за недела на солидарност.
Дечињата кои ја посетуваат Brain on Brain програмата заедно со своите родители синоќа во просториите на Црвен Крст Охрид имаа можност први да се запознаат со тимот од основното училиште Свети Климент Охридски, да ја слушнат програмата за новите првачиња како и условите кои ова училиште ги нуди. Кампањата официјално започна вчера, а како што кажа директорот на училиштето Јордан Пуровски, ќе се посетат и сите градинки. Тимот на основното училиште Свети Климент Охридски, покрај директорот Јордан Пуровски, составен и од одделенски наставник, наставник по англиски јазик, вклучен представник од Советот на родители, направи кратка презентација како и видео кое го изработило филмската секција од ова училиште. Ова видео ќе биде официјално пуштено и во сите медиуми. Тука дојдовме со тимот за промоција на нашето училиште, тука имаме имаме и оваа година за прв пат, значи во нашиот тим, покрај одделенски наставник, наставникот по англиски јазик е вклучен и представник од Советот на родители, така да сите присутни тука имаа можност да се запознаат со условите кои што ги нуди нашето училиште, бидејќи во последно време имаме оваа година малце порано, но доаѓа доста родители, но исто така и телефонски се јавуваат и прашуваат кога започнуваат уписите, па рековме оваа година малце порано да ја започнеме таа кампања, да ги информираме и ги запознавме, значи, со една кратка презентација, а воедно и го пуштивме нашето видео кој што го изработија филмската секција од нашето училиште. Ова училиште секоја година прави информативна презентација, а оваа година започна од Црвениот крст пред родителите и дечињата од Brain on Brain програмата, а потоа следуваат и сите градинки. Денеска, значи, во просториве на Црвениот крст и дечината кои што следат програмата Brain on Brain, официјално ја започнавме нашата кампања, односно започнавме со информирање на родителите, на потенцијалните првачиња, со условите кои што ги нуди нашето училиште. Визијата е едносменско училиште, каде што се работи само една смена, а после планне родителите ќе можат да си го поминуваат своето слободно време заедно со своите деца, додаде Пуровски. Тоа го правиме изминатите години, но прв пат, значи, тука во Црвениот крст и кај дечината со Brain on Brain, значи, то тука сакаме да почнеме. Подоцна ќе следуваат исто така презентации во детските градинки, преку многу различни настани кои што ќе ги организира нашето училиште, ќе ги убедуваме родителите да го избера нашето училиште, така да оваа година се надеваме на поголем број, но сепак мораме да кажеме дека и покрај тие спекулации ќе останиме повторно и покрај поголемиот број на ученици, моментално ќе се направи уште една училница и ќе останиме повторно едносменски, кај нас, значи, визијата ни е да бидеме, значи, едносменско училиште. Директорот на основното училиште Климент Охридски истакнува за големите резултати постигнати на учениците кои учат во ова училиште, исто така се надеваме дека оваа година ќе има поголем број на ученици кои ќе го избера нашето училиште, истакна Пуровски. Отворена изложбата Априлска средба, во која пред љубителите на добрата фотографија изложени се 30 фотографии со мотиви од луѓе и природа. Автори на изложбата се Лидија Стефановска, Иван Узунов и Махмут Рамадан од фотоклубот Охрид. Охриѓани и љубителите на фотографската уметност синоќа со чаша добро вино можеа да уживаат во изложбата Априлска средба. Беа изложени по 10 уметнички фотографии на Лидија Стефановска, Иван Узунов и Махмут Рамадан. Кај Стефановска, која активно се занимава со фотографија во последните 5-6 години, преовладуваат мотивите од Охрид. Ова ми е прва изложба. 3-4 месеци сум во фотоклубот, дојдов на сосем случајно на изложба и ме поканија да дојдам. Мотивација, инспирација ми е Охрид, каде да се завртам, Охрид ми е незаменлив. Секаде гледам од кајчиња до вода, до цркви, до лебеди кои што ги сакам. Се, Охрид ми е инспирација. За разлика од Стефановска, фотографиите на Узунов кои беа изложени на синокешната изложба се направени во Полска, Америка и Норвешка. Инспирација наоѓам во секојдневните моменти, во реалноста би рекол, во нешто што се дешава, во среќни моменти, тажни моменти, нели секакви има во животот. И токму такви моменти можете да видите. Исто така би истакнал дека
во сите мои фотографии личноста која сликам или личностите или не знаат дека ги фотографирам или баш во моментот каде што ја правам сликата дознава дека се фотографирани. Дел од изложбата е и Махмут Рамадан од Египет, студент на Универзитетот за информатички науки и технологии Апостол Павле. Ова е моја прва изложба во Охрид и учествувам со 10 фотографии. Воглавно моите фотографии се со мотиви од Скопје и Охрид, освен една која е од Египет. Секоја фотографија има своја приказна. Настанот е во организација на Фотоклуб Охрид. Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека на 21 април во црквата Успение на Пресвета Богородица Каменско со почеток во 8 часот и 30 минути ќе се служи Света архиерејска литургија по повод празникот Источен петок Балаклија. На Светата архиерејска литургија ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-синејски господин Тимотеј. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело тешка кражба, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 33-годишниот НМ од Струга. Со намера противправно да присвои туги предмети, пријавениот казненото дело го сторил во периодот од март и април годинава со бесправно одземање на авторадиокасетофон марка Пионир од патничко моторно возило БМВ со струшки регистарски ознаки. На тој начин се стекнал со противправна имотна корист од 25.000 денари. Пријавениот, знаеки дека собственикот на патничкиот автомобил е во странство, успел да добие информација дека возилото е оставено на паркинг во гаражите од комплексот Фати Трейд во Струга. Во извршувањето на казненото дело, НМ употребил тврд предмет и насилно ги отворил предните врати од автомобилот. За кусо време го истргал радиокасетофонот од лежиштето во автомобилот и избегал. Полициските службеници по добиени оперативни информации го повикаа НМ и по извршените разговори со него го пронајдуа украдениот касетофон и го вратија на собственикот на возилото. Пред да продолжиме со вестите од светот, што току пристигна прилогот кој што го најавивме предходно, а тоа е дека во Струга се уште гори дивата депонија. Таму денеска имаше седница на Советот на Обштина Струга, на која што советниците расправа и бара решение за овој проблем, а граѓаните повторно преку еден мирен протест го изразија својот револт од палењето на депонијата, поради која предходните денови требаше да дишат непонослив чад и смрдеја. Струга е под опсада на чад и непријатна миризба од палењето на депонијата лоцирана на самиот влез на градот. Депонијата која беше запалена е обвис Струга во чад, кој се гледаш дури од Охрид. Граѓаните се жалат на непријатната миризба која се шири од депонијата и бараат решавање на проблемот. Тие стравуваат од опасности по здравјето и бараат незина дислокација. Тие не знаат кој го пали ѓубрето, но велат дека во неколку наврати интервенирала и противпожарната единица. Екологистите пак бараат од надлежните институции трајно решавање на овој проблем. Ние ќе бидеме на улиците и ќе протестираме се додека не се донесе решение за овој проблем, изјавува Билјана Станојчич. Јас сум Билјана Станојчич од село Враништа покрај Струга. Собиров е на група на граѓани. Всушност, ние спонтано, индивидуално, сам по сам се организиравме преку друштвените мрежи, секој со своја жалба и секој со свој предлог. Протестов не е на национално или политичко или верско и било какво друго ниво, освен што сите го дишиме загадениот воздух и загадената почва од депонијата. Нашиот собир има неколку предлози. Првиот е, мораме веднаш хитно да се згасне пожарот на депонијата, затоа што пожарот гори со денови и не ни е јасно како може да некој да каже не можеме да го згасниме пожарот. Второ решение кое што се предлага е привремено преместување на депонијата од Струшко поле. Трајните решенија кои што ги предлагаме, кои што се темелно решение на проблемот со ѓубрето, вклучуваат три фази. Првата фаза е регулаторна и едукативна, значи да се забрани употребата на
plastični predmeti za jedna upotreba, kako što se plastični kesinja, plastični čaši, pribor za jadenje i taka natamu. Organiziranje na promociji i sajmi, edukativni rabotilnici za štetnost na materijite što gi isfrlame i kako podobro iskoristuvanje na ekološki prihvatljivite organizaciji. Од ВМРО ДПМН изјавува дека сакаат трајно решение на овој проблем, бидејќи ова е проблем на сите граѓани, без разлика на верска и национална припадност. Се додека не се најде трајно решение, ние сме спремни да стоиме заедно со сите луѓе кои живеат во Струга, на улиците. Овој проблем е децентрализиран и чекаме итно решавање, изјави председателот на ВМРО ДПМН од Струга, Дејан Уноски. Ние како политичка партија, најголема политичка партија во Македонија, ВМРО ДПМН, спремни сме да дадеме предлог во најскор можен рок депонијата или да се дислоцира или да се реши соодветно со сите критериуми кои што се зададени од Министерството, а кои што треба да испроведе локалната самоуправа, односно директорот на јавното предпријатие Струга комунално и градоначалникот конкретно. Ако тие не се способни тоа да го спроведат, еве веќе една недела граѓаните на Струга, без разлика на која етничка заедница припаѓаат, албанци, македонци, роми, турци и другите етнички заедници, сите значи сме тука загрозени, тие ништо немаат преземено веќе во рок од една недела, ние како партија сме спремни да излеземе заедно со сите граѓани на Струга и да се бориме до крај за решавање на овој проблем. СДСМ се изјасна дека решавањето на проблемот со депонијата е во интерес на сите, а ние го кажавме својот предлог на денешната вонредна седница, истакнува Даме Ложанковски, председател на СДСМ од Струга, воено и советник во Општина Струга. Од СДСМ обвинуваат дека депонијата била професионално запалена, така што и покрај професионалната интервенција на противпожарната единица од Струга, депонијата тешко се гаси, истакнува Ложанковски. Околу денешната расправа на вонредната седница за депонијата во Струга, според нас како советничка група има две решенија. Едно краткорочно решение и едно долгорочно решение. Долгорочното решение требаше досега да биде реализирано изминати 8-9 години, а тоа е регионална депонија, во која што од неколку општини ќе се носи сметот на тоа место. Но заради тоа што граѓаните трпат секој дневно од таа депонија, од миризбата, од депонијата, ние предлагаме да таа депонија се префарли или поточно сметот се носи во Буково. Командирот на противпожарната единица изјави дека тие со сите своји екипи работеле напорно за гаснење на депонијата, ги употребиле сите расположливи средства, исто така и со помош и од други екипи. Марине урдите со давањето на мојата наредба, шефот на смената активизирал возило, екипата и возило за да одат да го згаснат пожарот. Само посигнување на нашата екипа таму, ние добивме засилување од други екипи и се трудевме да го згасиме пожарот со сите можни начини, значи со средства кои што ги расположуваме и со така и со топ за згасување на пожар. Така што тоа продолжувало и до вечерни часови од други екипи на Буково. Со водени топови и многу цистерни вода и покрај старата опрема се дадоа максимални напори за решавање на овој случај со депонијата. Пожарникарите користеле маски за да не вдишуваат чад, затоа што овој случај не бил воопшто лесен, додава командирот Имер Мамуди. Во дневникот на Од2 следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.